Почитувани гледачи, ја гледате рубриката „Нашите градини“, а ние сме денес со семејството Муминовиќ, кои денес се наши домаќини, а тоа е бабата Небахат и внуката Инес. Ви благодариме што ја пријавивте вашата градина во нашата емисија. И сега ќе видите што следува и каква е оваа прекрасна цветна градина. Пред, на самиот почеток да кажеме колку време е стара оваа градина. Па оваа градина, откако сме направиле куќата, али вака што е убава е од 2 години. 2 години. И порано имавме цвеќиња, ама не ко оваа година. Така. Да. Гледам дека имате навистина огромен број на разни видови на цвеќиња. Да. Вие сте голем љубител на цвеќињата. Но. Кажавте дека секое ваше искачање од дома Од 6 сати сабајле станувам, ги поливам, ги сакам, зборувам. Они ми се, не знам, многу задоволство големо. Знам денеска што ми е расцветало, знам вчера што е. И дали вие ги купувате цвеќињата? Да, купувам, све купувам. Така. Да. Кажете ми, набројте ми некои врсти од вашиве цвеќиња во вашава градина. Па обично највише имам ове менџушарки, сарделе обичне, имам ове бомбонице и ове бетуни, ове воденице. Овие ја ги викам шпански, дека ги гледам тие филмовите, доста ги има. Знам, има, ама не ми текнува сега. Тие ми се од Холандија, тие плавите, ми ги испратија. Така, и пред колку време ви ги донесоа тие од Холандија? А, тие од лани, ама сега неколку корени ги пресадив и така доста имам. Така, а дали е потребно многу време да поминете во градината за одржување на цвеќињата? Па треба време, али треба љубов. Ако имаш љубов, ништо не е време. Мене ми е задоволство сабајле кога станувам, ја уживам во дворот, да уживам. Имате овдека голем број на бегонии, петунии. Све, све има. Па неколку врсти имам, али уште не ми се расцветани. Некои ми расцвета, некои не се расцветали и така. Така, тревата во дворот која одржува? Ја, ја шишам, ја све, ја воду, ја све. Така, а со косилка исто? Да, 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 да. Ево, утре ќе ја косам. А што планирате да, следно нешто што ќе го направите во вашата градина? Па мислам дека фали една фонтана тука, малце ко водоскок да биде така. Така, малку вода. Да, малце вода, малце цвеќиња, така, малце од све по нешто. Да биде поразиграно. Да, поразиграно. Ви благодариме за учеството во нашата емисија. И јас сум ви многу благодарна што ми дојдовте во дворот, што ми го ценавте трудот и цвеќињата мои. Многу сум ви благодарна. Навистина сме одушевени од оваа градина, бидејќи видовме многу разновисни цвеќиња, видовме дека една жена заедно со нејзината внука вложила многу труд во оваа градина и навистина се е расцветано и се гледа дека многу, многу љубов е вложено. Тоа беше се од „Нашите градини“. Гледај Гарден Клуб за доброто на твојата градина.